الله الرحمن الرحيم. Ni objasnuva na koji način da vlezeme u ovaj Ramazan i Šerif. Koji se glavni te čekori, glavni te postavki so koji nije treba da vlezeme u Ramazan i Šerif. Najprvi od sve, dragi braća, je da napravime vo sebe si iskren nijet, čista namera, deka će go postime ovoj mjesec, deka će se angažirame ovoj mjesec, da postigneme Allahovo zadovoljstvo, Allahov sevap i nagrada kaj Allah Azza wa Jalla, da imame iskrenost vo site naši postavki i dela, bideći samo preko iskrenosti, preko čistiot nijet, će imame plod i rezultat od našiot post, od našata sadaka, od našata teravija, od našeto učenje na Kur'an i tako natamo. Zatoa, koja će pogledneme vo site islamski knjigi, ulemata, nivnite knjigi, a posebno knjigite od hadiskata nauka, ги започнуваат со хадисот «Иннема л'амалу бин нијат». Навистина, делата ќе се вреднуваат според нијетот. Делата ќе бидат наградувани според намерата. Па кој ќе има искрена намера заради Аллах и пејгамберот, тој и ќе постигне таква награда кај Аллах Азза ва Джалла. А кој ќе има нијет да постигне некоја дунјалучка корист или популярност, или име меѓународот, тој тоа ќе го постигне. Меѓутоа ќе биде лишен од награда кај Аллах Азза ва Джалла. Овој хадис го пренесуваат Бухари и Муслим. Имам Шафи рахимеуллах вели, овој хадис представува една третина од верата. Врз основа на нијетот се засноваат и делата. Затоа, еден исламски научник или побожник по име Ибну Атаулах Ел-Искендери вели, делата на човекот се како слика. Слика која е обесена на зид. Ако таа слика е само обесена на зид, таа нема душа. Така и нашите дела, ако нема во нив чист нијет, нема во нив чиста намера заради Аллах Азза ва Джалла, тогаш нашите дела ќе личат како слика без душа. И затоа еден од наши добри предходници по име Абдуллах ибн Мубарек ќе рече: "Кулли лзи ла яъмал иллах ла йатъъ". Речи му на оној кој не е искрен во неговите дела и постапки, да не се замарува, да не се заморува напразно. Затоа, драги браќа,